Петровденскиот музички хепенинг, кој веќе 12 години се одржува во планинарскиот дом Вртешка, веќе неколку години е дел од програмата на Штипско културно лето. Голем број музички имиња од македонската музичка сцена и од странство доаѓаа и ги забавуваа штипјани на целовечерните журки. Оваа година, всушност, синоќа за добрата забава се погрижија четири музички групи, и тоа локалниот штипски рок бенд Hotline, Pink Floyd Project Macedonia од Кочани, The Hounds од Прилеп и групата Франк од Соединетите Американски Држави. Организаторите, членовите на Друштвото за планинарски спортови Лисец, кои го одржуваат планинарскиот дом Вртешка, и годинава за заинтересираните обезбедија бесплатен автобуски превоз, пијалоци и храна и дополнителен еден час забава. Целта на ова што го организираме е ние како планинарско друштво да анимираме и привлечеме млади луѓе, па не мора и млади, и постари, бидејќи на овој настан идат и постари луѓе, не се само млади. Да ги некако отргнеме од таа урбана средина, градска и кај што долу е, еве гледате високи температурите, горе се попријатни, да ги привлечеме луѓето да се качат на планина, да уживаат во планината, во чистиот воздух, да прошетат. Тоа беше целта и мислам дека во тоа успеавме. Планинарскиот дом Вртешка е собирен центар на планинари не само од Македонија. Голем број странски љубители на планинарењето доаѓаат и ги посетуваат природните убавини кои ги нуди Плачковица. Дел од нив беа и дел од музичкиот спектакл кој годинава се организираше на Ден Петровден во рамките на Штипско културно лето 2015. Според програмата за годинешново издание на Штипско културно лето, за вечерва нема предвидено ниту еден настан, а веќе утре со почеток во 21 часот на отворената сцена во Дом на млади ќе се одигра претставата Излегов да се прошетам на текст на отец Пимен.